Проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција на младите во образованието, имплементиран од Македонскиот центар за граѓанско образование, објавува повик за аплицирање на компонентата за стимул реновирање на училиштата. Во текот на 2019 година ќе бидат избрани 12 училишта во кои ќе се имплементираат активности од компонентата за реновирање. Предвидениот буџет за реновирање на едно училиште не треба да надмине 1.200.000 денари, без вклучен ДДВ, додека учеството на општината, училиштето, треба да биде минимум 25% од вкупната вредност на реновирањето. Поднесувањето на апликацијата ќе започне на 13 февруари и ќе трае до 27 февруари 2019 до 16 часот, задолжително и по пошта или по електронски пат. Сите апликации примени по овој датум нема да бидат земени во предвид. Апликациите мора да бидат доставени од училиштето со писма за поддршка од директорот на училиштето и градоначалникот на општината.